пример, би можела претседателката Гордана Силјановска Давкова утре да ја праша директорката на Агенцијата за разузнавање како и зошто му давала на увид на премиерот Христијан Мицковски документи и досиеа од оперативни обработки, од истраги, кои што у суштина, не у суштина, туку се државна тајна. Да ја праша директорката на Агенцијата за разузнавање, да каже, на пример, со тие возилата што ги слупа ондека на предводеница, имаа пред едно 3, 4, 5 месеца, имаше сообраќај. Да. Новите службени возила на Агенција за разузнавање ги има оставено тука на сред улица и јас сум осуден за оддавање на службена тајна. Да. А она е за степен повисоко. Она е за степен повисоко, она е државна тајна. А кај незе и злоупотреба на службена положба и овластување, 353. На пример, би можела тоа да праша. Би можела, на пример, претседателката Гордана Силјановска Давкова да праша и да информира после седницата на Советот за безбедност, да информира јавноста, на пример, овие што со 50.000 евра купуваа службени документи, државни тајни, службени тајни и така натака во Велес, на пример, кои се тие што дале 50.000 евра за тоа? Зошто давале 50.000 евра за тоа? Што имало во тие документи, што имало во тие службени белешки од полиција?